Прават извештаи со 10 новинари, они ќе ги одберат, значи невладина на Сорос ќе ги одбера, ќе дадат оценки за медиумската состојба, ќе напишат дека сѐ е катастрофа на ниво на Афганистан таму и тоа го прават. Значи, такви извештаи и амбасадите им климаат, да, во ред, така е, во право сте, ова е проблем и треба да се решава. Мислам, тоа беше цинично манипулирано од нивна страна, мислам, да никогаш во својата суштина СДСМ не биле определени за слободни медиуми и за медиумски плурализам. Тоа е тотална измама од нивна страна. Некои од членовите од СДСМ предложени, повеќе пати сум го кажал ова и на вашата телевизија, колегата Трпеновски, кој што беше предложен од СДСМ, еднаш отворено кажа на собир со повеќе амбасадори дека по изборите, доколку СДСМ победи и формира влада, да речеме, после пораз, врз основа на нашите извештаи од ад хок телото, од Агенцијата за медиуми, ќе се затворат телевизии кои што биле небалансирани. И сега он, јасно е дека тоа некој му го кажал на него, не е толку паметен сам да го смисли, значи јасно е дека за тоа се зборувало во редовите на СДСМ. Јасно е дека така размислувале, дека тие извештаи или некои идни извештаи кои што ќе ги направи Агенцијата за медиуми ќе служат како основа за одземање лиценци, доколку не успее по овој план со финансиско осакатување, уништување, да се уништат медиумите кои што би известувале критички за СДСМ. И